Prima, potrei bravo, dai gata, via, via, da vita, sapani, me cuvani, vos spittuvani, siete, pocituvani, beza, prima, potrei bravo, da vos spittuva, da slika, modelira, slikovni, да разгледува, да се сака и да друга рува. Право! Право на образование, право на живот и среќа, право на дом и семејство, право на здравје, се дел од правата кај децата од детската градинка Димче Мирчев, кој ги напишаа на флерите и беџовите кои со помош на негователките ги изработија. Во скоп на обележувањето на неделата на детето, децата преку различни активности се запознаа со своите права, и со тоа колку тие се важни во општеството. Децата на овој начин се запознаваат дека всушност е едно од најзначајните карики во општеството, ги запознаваат своите основни права. Кога ќе ги прашате кое е нивно право, најнапред ќе ви кажат дека имаат право да бидат среќни деца и ќе ги чуете и нив самите дека со основните права од универзалната конвенција, независно од возраста, секој од децата може да наброи 2-3 од нив. И е важно затоа што на тој начин децата се запознаваат со себе си, стануваат свесни за себе си и значењето во општеството. Децата од објектот Звончица со своите вредни рачиња ги изработија беџовите и флеерите, кои заедно со негователките ги поделија на случајните минувачи, кои поминуваа на патеките близу објектите на детската градинка Димче Мирчев. Денес со дечињата ќе ги делиме беџовите што ги изработивме во понеделникот. Тоа се беџови за детската недела и дечињата беа преснеки, ги опоија по своја желба во сите бои. И денес на улица ќе излеземе и на сите чичковци, тетки, баби и дедовци ќе ги поделиме во знак на детската недела. Дечињата секојдневно ги учиме дека треба да ги знаат своите детски права, меѓутоа и своите обврски. Затоа во текот на целата оваа недела, знаете детската недела дека се одржува секоја прва полна недела во месецот октомври, така и оваа година. Цела оваа недела, детскава недела, секој ден, значи имаме различни активности, може да се каже од различни од домен на нивниот раст и развој, и сакаме да ги научиме децата дека треба сите да имаат еднакви права и еднакви можности за правилен раст и развој. Проектот на детската градинка Димче Мирчев за одбележување на неделата на детето го поддржа невладината организација 46664, Лајонис клубот од Велес и веб порталот Велес во онлайн, кој целосно се приклучи кон еднонеделното одбележување на детската недела. Ајде,